Стари соседи на градинка во Штипската населба Сењак ќе бидат апаратите за среќа. На само чекор од оваа установа во која се изгрижуваат деца од предучилишна возраст, се подготвува отварање на казино. Налепниците по излозите со кои се прецизира намената на објектот, деновиве ги збуни Штипјани. Револтирано прашуваат дали во државата постои закон со кој се регулира отварањето на вакви објекти. Наместо паркови и игротеки, кај нас се отвараат казина, револтирано коментираат граѓаните кои деновиве се сведоци на подготовка на објектот. Страмота е до градинка, да не треба да се дозволе да се отворе. Ако е направено, не треба да се отворе. До градинката знае што треба да има, луляшки, парче за децата. Тоа е дефинитивно грешка и треба подхитно тоа да се отрне от тамо, доколку веќе е направено. Доколку не, нема потреба, не смее и да се отвара воопшто. Затоа што како доградиха казино. Ја мислам дека по закон требаше најмалку километар и колку да е оддалечено од школска установа. Најмал се. А ние за жал од тука до центарот 1 километар, имаме преку 10 обслуживалници плюс тоа се и казино. Стана таму големите власти знаат. Ние кој не прашува нас што треба, што не треба. Според вас треба ли? По мое не би требало. Отварањето на ВЛТ клуб веднаш до детска градинка само докажува дека станавме коцкарска држава, коментираат од движењето против коцкање. Согласно законот, ваков клуб треба да биде оддалечен од 100 до 150 метри од училишна установа. Затоа е потребно донесување на закон за нивна дислокација, алармираат антикоцкарите. Речи и самиот премиер ни обеќа дека ситуацијата е алармантна и ќе се потрудиме по секоја цена да ги дислоцираме постоечките близу институциите, близу школите или градници. Меѓутоа, и ден денес да се соочуваме со истиот проблем. И што е најлошо, уште се отварат и поблиску се отварат. За отварањето на казино, директорката на градинката Астибо, под чија надлежност и клонот во населбата Сењак разбра од медиумите, беше затечена од информацијата дека деца до 5 годишна возраст, секојдневно при влез и излез, ке треба да гледаат во апаратите за среќа. И од општината не сакаа да коментират. Се изјаснија дека за конкретниот случај немаат никакви надлежности и ингеренции. Иако влезот за лица под 18 години е забранет, од движењето против антикоцкање тврдат дека се почесто може да се видат малолетници, а најмладиот милионер кој се офаидел од овие апарати има само 15 години.